Заеднички истражувања, поддршка на стартапи, развој на студентско претприемништво и вклучување на младите во реални проекти. Ова е само дел од она што го предвидува меморандумот за соработка кој е потпишан во владата меѓу агенцијата Инова и универзитетите. Нашата заедничка цел е да создадеме систем во кој истражувањето ќе резултира со решенија, знаењето со вредност, а идеите со успешна приказна. Ова партнерство ќе значи конкретни активности, студентите од клупи да влегуваат во лаборатории и компании, поддршка на стартап иницијативи во рамки на универзитетите, развој на иновациска инфраструктура, подобрен трансфер на технологии и посилно поврзување со бизнис секторот. Меморандумот практично претставува продлабочување на соработката помеѓу академиите, институциите и бизнис заедницата. Верувам дека јакнењето на ова партнерство е вистинскиот пат за да изградиме поквалитетен високообразовен систем, да создадеме повеќе можности за научни и технолошки достигнувања и да изградиме кадар кој ќе биде конкурентен и подготвен да одговори на современите предизвици. Според премиерот, продлабочувањето на оваа соработка ќе придонесе за нови проекти и истражувања, креирање решенија со реална примена. На тој начин се создаваат услови за задржување на младите таленти и нивно активно вклучување во развојот на македонската економија. Очекувам дека преку заеднички активности ќе се унапреди иновацискиот и технолошкиот екосистем, ќе се поттикне претприемачкиот дух кај младите и ќе се создадат нови можности за раст и развој. На потпишувањето на меморандумот присуствуваа и ректори и универзитетски професори од една, како и претставници на институциите од друга страна.